Под мотото Vita est vita или Животот е живот, во среда, 3 ноември, официјално ќе биде отворен четвртиот интернационален симпозиум по археологија во Струмица и ќе трае до 6 ноември. На симпозиумот оваа година ќе бидат презентирани 35 научни трудови, а ќе учествуваат најголем број на учесници досега, вкупно 43, и тоа 18 од Македонија, а останатите 25 од Словенија, Хрватска, Србија, Црна Гора, Бугарија, Романија, Украина и Соединетите Американски Држави. Овој симпозиум е нов проект од програмата на Народниот музеј во Струмица и Министерството за култура. Чест ми е да ве поканам на нашата интернационална, меѓународен симпозиум, кој што ќе се одржува од 3 до 6 во Цар Самуил во Банско, а кој што ќе обработува теми од... Да ги повикам сите заинтересирани граѓани да присуствуваат на овој симпозиум, затоа што сметам дека ова ќе им биде едно значајно искуство и со тоа ќе ги избогатат своите сознанија за археологијата како од нашава земја, така и... Со објавувањето на нова едиција Зборник на трудови со наслов Acta Musei Tiberiopolitani на Завод и музеи Струмица официјално ќе започне симпозиумот. Во него се сместени 16 трудови и една рецензија на книга, а тоа се презентации од двата претходни симпозиуми. Промотор на зборникот ќе биде професор доктор Маријан Јованов при Универзитетот Свети Кирил и Методиј Скопје. Значи, симпозиумот ќе се одржува во три работни сесии и потоа ќе имаме и една кратка прошетка пред се на гостите од странство, за кои најголем дел од нив за прв пат доаѓаат во Македонија, значи ќе ги посетиме нашите културно-историски бисери, како што се црквата во село Водоча и црквата во село... Вакви симпозиуми се одржуваат на секои две години, а на овогодинешниот ќе бидат презентирани и дела од претходните симпозиуми.